Првиот проект е изградба на еден голем спортски центар во кој што ќе има сала со 6000 седишта, ќе има затворен пливачки базен со ватерполо димензии, ќе има сала за боречки вештини и една современа гимнастичка сала. Ние разговаравме со Елем како претпријатие кое што има посолиден буџет и се обврзуваме да го обновиме планинарскиот дом Копанки заедно со Елем, за што имаме и рок и финансиска конструкција. Третата работа што сакам да ја споменам, многу луѓе зборат за загаденоста на воздухот и за чистата животна средина. Но работите не се решаваат со зборови, некогаш треба да се превземат капитални проекти. Нашиот капитален проект е еден магистрален гасовод кој што од Неготино ќе доаѓа до Битола, од Битола до Ресен, од Ресен до Охрид и до Струга. Да направиме еден цел прстен,